Почитувани граѓани, почитувани медиуми, добар ден. Денес стоиме во Ромско маало Виница, каде што денес се случи немил инцидент. Имено, сакам да кажам дека почнаа заканите и влечење за уши од страна на ВМРО-ДПМНЕ во Виница. Координаторот на ВМРО-ДПМНЕ во Виница денес при делење изборен материјал физички и вербално нападнал активист на СДСМ Виница. И сето тоа во присуство на неговите малолетни деца и пред останати сведоци. Со зборовите: „По завршувањето на изборите нема да смееш да се симнеш надолу од аптеката Арка“, тој му се заканил на активистот, при што, кога тој сакал да пријави во полиција, настанала и физичка пресметка за да се спречи пријавувањето. Ова, почитувани, е матрицата на ВМРО-ДПМНЕ. Ние, како партија, и јас, како кандидат за пратеник, нема да дозволам ничија безбедност да биде загрозена и повторно да се случува во Виница и во Македонија тоа што се случуваше до 2016 година. Правото на глас е уставно загарантирано право на секој граѓанин. Правото на политичка определба и политичка припадност е карактеристика на демократското општество. Нападнатиот граѓанин е примен во Здравствениот дом Виница, а на расветлување на случајот работат и органите на полицијата. Почитувани сограѓани, почитувани гледачи, апелирам до сите да продолжиме со водење на фер изборна кампања. Апелирам до сите кои што ќе трпат притисоци, закани и насилство, да се обратат до нас, до органите кои што се соодветни за тоа. Апелирам до сите да не дозволат со сила да бидат влечени за уши, како што впрочем и ги нарекуваа. И апелирам до сите да го изберат она што е најдоброто, да продолжат да живеат во демократија. Ви благодарам.